Нема слободни болнички кревети во Штипскиот и Кочанскиот ковид центар. Модуларната болница е преполна, а до вечер се очекува да се исполни одделението за физикална медицина. Во Кочанскиот ковид центар остануваат слободни 9 кревети на интензивна нега. Притисокот од пациенти се гледа и во прегледите во дневната амбуланта, каде што секој ден има и по 200 пациенти. Ангажирани се интернисти, анестезиолози и специализанти, а третманот на пациентите се прави по телефон со штипските инфектолози. Нашите пациенти што доаѓаат со ковид позитивни се упатуваат во телефонска комуникација со штипската инфективна болница, штипската клиничка болница, инфективното одделение, и они ни упатуваат кој пациент може да остане укочен, кој пациент ќе го земат у Штип и кој пациент ќе оде понатаму во клиники во Скопје. Во Штипскиот ковид центар, кој е на 4 одделенија, веќе неколку дена капацитетот е исполнет до последниот болнички кревет. Загрижува што 80% од пациентите се во тешка здравствена состојба и се на постојана кислородна подршка. Деноеве се очекува да се отвори модуларната болница во Штип. Во изминатите 24 часа во двата ковид центри починаа тројца пациенти. Откако почнаа да се зголемуваат бројките на заразени, во изолација се 1121 жител од Бригалничкиот регион.